Демократската унија за интеграција синоќа имаше митинг во гостиварски Балиндол. Пред поддржувачите на оваа политичка опција зборуваше кандидатот за пратеник Таљат Џафери, кој ја потенцираше идејата на Али Ахмети за избор на претседател на Република Македонија. На 27 април Албанците масовно да излезат на гласање и да покажат дека Албанците се подобри кога се обединети и појаки кога ќе одат заедно кон Европа. Идејата на Али Ахмети за да не поддржиме кандидат за претседател има силна поддршка секаде. Идејата на ДУИ е реална и ќе се оствари, и тоа во блиска иднина. Идниот претседател треба да биде поддржан и од Македонците и од Албанците. Пред присутните свое обраќање имаше и шефот на изборниот штаб на ДУИ Невзат Бејта, кој побара обединување и поддршка на електоратот за реализација на проектите кои ги нудат. Секаде каде што одиме, Албанците се обединуваат кон ДУИ. Јас како шеф на штабот барам од целото население да се обединат во ДУИ. А тоа обединување значи помагање на ДУИ за реализација на проектите кои се во интерес на граѓаните. Невзат Бејта како шеф на изборниот штаб и кандидатот за пратеник Таљат Џафери ги повикаа граѓаните да не излегуваат во првиот круг на претседателските избори.